Богатите мораат да платат повеќе од сиромашните, а луксузот да се оданочи повеќе, смета вице-премиерот за економија Фатмир Битики, коментирајќи го вчерашниот предлог на академик Таки Фити за зголемување на даноците како едно од мерките за излез од кризата. Например, ако даночната реформа значи воведување на прогресивното даночување, ја велам, зошто да не? Затоа што покажавме дека во кризата некои богати стана уште побогати. И сметам дека заради идеолошкото верување дека треба да имаме прогресивно даночување. Богатите треба да платат и да вратат на посиромашните. Да, ако значи воведување на посиромашните нов данок, велам не, затоа што на нив им должиме за да излезат од прагот на сиромаштија и да почнат да живеат достоинствено. Дека товарот со даноците не е правично распределен се согласуваат и граѓаните. Па треба многу јасно што како за сироми. По секаде по веќина Европа богаташите повеќе плаќаат и у светот. Треба да има прогресивен данок. Во Америка овај како се викаше Маска или што ја знам, тој милиардер, тој предложува богатите да плаќаат повеќе порез. И тоа треба така да се направи. Ајде да речеме нека плаќаат. Ама кој ќе изгласа за тоа? Тоа е најбитно. Дали парламентарците ќе се согласат за тоа? Целото богатство е таму. Во оваа насока размислува и експертот Зоран Јовановски, главен советник на управниот одбор на Стопанска комора на Македонија. Академик предлага покачување на даноците. Тоа е најлесно да се направи. Да се натоварат уште повеќе тие што плаќаат данок. Потешко е да се бориш против сивата економија. Треба право тоа да се подсреди, па после да се размислува за нови или повисоки даноци. Вели Јовановски, во делот на помош за сиромашните, вице-премиерот Битики денес како свој личен предлог посочи на можност од намалување на дел од даноците за одредени категории. Одредени сектори треба да им се намали персоналниот данокот на личен доход. Затоа што само така ќе влеземе во сегментот на тоа што ние сакаме, а тоа е рестартот на економијата и Македонија како земја да ја направиме конкурентна на глобално ниво. Сепак се во ова се само размислувања. Досега ниту владата, ниту стопанските комори не излегле со конкретен предлог за економски мерки за надминување на кризата. Според проценките на вице-премиерот Битики, конкретните предлози и решенија се очекуваат најрано за 6 месеци.